Оделението за внатрешни работи Радовиш до Основното јавно обвинителство Радовиш поднесе кривична пријава против ШШ од Радовиш и уште едно лице поради постоење основи на сомнение дека сториле кривично дело подкуп при избори и гласање по член 162 од Кривичниот законник. На 16.10.2021 година, полициски службеници од Оделението за внатрешни работи Радовиш во дворно место на ШШ во Радовиш пронашле доводно црево со должина од околу 300 метри, кое му било дадено како подарок поврзан со избори и гласање. По преземени мерки било утврдено дека пред 20-тина дена едно лице му ветило дека ќе организира работна машина за ископување и ќе донесе доводно црево за водовод на неговата улица, а за возврат ШШ требало да организира група жители кои на изборите на 17.10.2021 требало да гласаат за една политичка партија.